Google не е 100% сигурен, но за Леонардо Ди Каприо годинава време е конечно да го земе тој долго посакуван Оскар. Обложувалниците не се на сигурно со коефициентите за Лео, ама неговата поранешна партнерка Титаник е. Дури официјално изјави, ќе биде навистина неверојатно и годинава Лео да не го освои Оскарот. А според истиот тој Google, пак ние македонците сме махери за обложување. Ама спортско. Има меѓу нас гении кои што знаат како 30 денари да ги направат 300.000 денари. За да им ја намалиме маката на спортските новинари кои што секојдневно објавуваат кој смее, а кој не смее да биде шампион на Европското првенство во Полска, само за да може Македонија да трасира пат до Рио, излеговме на терен. Да го бараме гениот кој што без пари ќе го погоди Европскиот шампион во Полска. Кој ќе биде шампион на Европското првенство во Полска? Па до сега оно што прикажа, французите мислам дека ќе биде. Предпоставувам Шпанија. А мислам дека Франција. Франција ќе биде. Франција. Шампион Франција. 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 А шампион за французите ќе биде. О, Француска има се уште најголеми шанси. Плюс подпрашавме и колку често играат кецови и двојки, но само за да ја потврдиме или демантираме статистиката на Google дека македонците се први во спортските обложувања. Задна се Англија, Ирска, Австралија, Костарика и Јужна Африка, а од балканските земји Босна и Херцеговина и Хрватска. Колку се обложувате во спортските обложувалници? Ма ретко, однака само за викенд, колку да ни помине времето малце. Па секој викенд, као секој просечен македонец, што се надава некоја плюс добивка, идеме секој викенд, пуштаме во некој тикет. Обложувалници не, ама пред телевизор су закачен, само пратам игрите, сите надпревари, сите ги пратам, бабата ме каже, ама бе со тие, остај спорт. Многу редко. Обавезно. Редко, доста редко. Зошто го правите тоа, заради заработка или забава? Па ради забава, заработка тоа нема. Ради забава, чисто бидејќи, нели, поинтересно да ги пратиш на преварите, така. Ако дојде нешто плюс, нели, од вишка глава не боли така и га црвите. За заработка, истам дека... Да, има луѓе, живеат од тоа, не викам не, меѓутоа повеќе за забава. Забава. Па да ви кажам право и забава и така да споде што падне. На Дејан Умовски од Битола годинава му започна со нов Фијат 500. Нема возачка дозвола, ама има луда среќа. Па кога Моцарт обложувалници побараа да се погоди најголемата квота, тој за уплатени 40 денари освои 848.236 денари. Среќа или искуство, сигурно нема да открие, за да не му сврти грб, и среќата, а и искуството. А за да не ни ги сруши надежите за Копакабана, не се обидовме да добиеме комбинација за новиот европски шампион во Полска. Сепак нека типуваат новинарите од Спортска, со нив е безболно, а и бесплатно. Автомобилот е на битолска адреса, среќата е на пат за Лос Анджелес, Деа нема проблем да му ја позајми на Ди Каприо, кој што годинава ги исполни сите квоти. И за да конечно се заблагодари на тато и мама, држејќи го конечно Оскарот во раце, се што му треба е само луда среќа.